Викендов нашиот град го одбележа отварањето на летниот клуб Sun Love Happiness, каде во една пријатна ноќна атмосфера се забавувавме со познати диџеи од Скопје. Зимските дискотеки ги заменивме со летните, кои под отворено небо нудат пријатна забава и журкање покрај базен. Следниот период, клубот ќе работи со богата програма и настапи на многу познати наши, но и странски диџеи, групи и изведувачи. Започнете летната сезона на забави во нашиот град, во Sun Love и Happiness. А еве дел од атмосферата на самото отварање.